Двата верски објекти во Делчевски Цвегор, старата џамија и новата црква, ќе ги спои заеднички парк, но и грижата за историското наследство во селото. На иницијатива од жителите на Цвегор и селеник роден во Цвегор, кој сега живее во Турција каде има свои бизниси, преку ИВЗ ќе инвестира околу 10.000 евра за реконструкција на старата џамија, но ќе донира средства и за доизградба на црквата во селото. Нема да биде само помошта за обновување на минаре. И искам да речам дека ќе имате многу помош и за црквата. Значи, тие два објекта, џамијата и црквата, се исти објекти. Ваковски објекти чим е, нема веза дали е он христијански или муслимански. За џамијата која со децении е во распаѓање, одамна членовите на црковниот одбор во селото барале инвеститори за нејзина реконструкција. Започнавме да ја градиме црквата, имаше многу муабети што да стане со минарона, што останал од џамијата. Сега јас сам за да остане како историско наследство, затоа што нашето село е било 90% се били Турци. Ние историјата не можеме да ја искривиме со таа џамија дека ќе ја бутнеме у нашето село. Историјата си е историја. Како ќе ни биде па и на нас некаде црквата, кој ќе ни ја бутне? Никој не знае колку е стара џамијата, која останала како историско наследство од Турците кои живееле во селото, а во 60-тите години се иселиле во Измир. Џамијата, јас од ка знам, постои и знам ка молитва се држеше у џамијата, полна, на кожи беше оздоле се постелена. Па никој не ја одржува, поленка зградата пропадна. Тука веќе Турци нема, а муслиманската верска заедница имаа желба да реконструира, да обноват минаро, а нашите оште некој не се е сетил. Освен верските објекти ќе се средуваат и муслиманските гробишта во селото. Оптимистички и црковниот одбор од селото и претставниците на ИВЗ договорија оваа пролет да започнат градежните работи за реконструкција на џамијата.